Во Основното училиште Рале Кратовче е отворен клуб кој го носи името Македонско сонце. Целта на овој клуб е да се промовира македонскиот јазик, македонската историја и култура на интернет, така што учениците под менторство на професорката Ана Симонова ќе пишуваат и објавуваат информации на македонски јазик, преку кој светот ќе се запознае со македонската историја и со македонскиот јазик. Одамнина Македонија и македонскиот народ подлежат на асимилација и асимилаторски политики водени пред се од соседните земји, а тоа се нашиот јужен сосед и источниот сосед. Но ние Македонците сме познати по нашиот непокор, па така многу романи имаат произлезено токму од вистинските Македонци, во кои тие го опишуваат нашиот народ. На интернет се повеќе се среќаваме со текстови кои што се напишани на туѓи јазици, а постојат моменти каде што не можеме да пронајдеме делови за кои што се прашуваме за историјата на нашиот јазик, или пак има делови во кои што нашата историја се припишува на туѓите народности. Нашата цел како клуб е да го преплавиме интернет со содржини на македонски јазик, пред се од историјата на македонскиот јазик, значи од историјата на нашиот идентитет и потоа и од други области кои што ќе им се интересни на учениците, така што клубот ќе има двојна природа, тоа е подобра едукација и на нашиот правопис, граматика, а исто така и будење на националната свест. Значи, од денес почнува со работа клубот Македонско сонце и првите обуки на нашите ученици за правилно внесување на содржините. Тимот ученици ги започнаа обуките за тоа како ќе објавуваат македонски содржини на интернет и истите ќе бидат достапни за читателите од европските земји. Јас сум Мила Филипова, осмо одделение. Во овој клуб се уклучив со цел да преведуваме и да уредуваме содржини за Википедија за други учесници и за да го совладаме македонскиот јазик и правопис. Јас сум Јован Божинов, ученик од девето одделение. Јас се приклучив во овој клуб за да луѓето дознаат за нашата историја на македонскиот јазик и литература и преведуваме содржини на македонски литературен јазик. Клубот Македонско сонце е единствен ваков клуб во основните училишта во Кочани, а од училиштето Рале Кратовче напорно ќе работат и ќе преведуваат содржини од Википедија на македонски јазик.